Пресметка помеѓу двајца којничани која за едниот заврши фатално. Лицето Т.К. на 43 годишна возраст е убиено, откако во него биле испукани неколку куршуми. Несреќата се случила на улица Васил Ѓоргов, број 47, во близина на плоштадот Којник. Којничани, видно вознемирени од настанот, не сакаа да зборуваат во камера, но сепак очевидец за К1 вели. Абе, седеме овде два, тезга, муштерии идат купот. И наеднаш, еднаш, два пати, три пати, три истрели. И почна да овка. Оф, оф, не знаеме каде е и шо е, како е. И во тој момент вака се исправивме ние двајца. Тоа дојде дечкото овдека, го наполни па пиштолот и па му отиде таму, а удрениот лежеше на земја под тоа колите и крвови се беше. Ја не ич таму не од тога, ама се гледа еве каде е, 20 метри. Колку истрели слушнавте? Три. Три. Три и тоа овкање после цело време беше оф, оф, и многу овкаше човек. А тој што го пукаше избега или? Не, тука не им се предаде и на вие кога дојдоа го заобиколија и го фанаа веднага тука. Лицето во кое било пукано со возило на итната медицинска служба веднаш било пренесено во општата болница во Велес. Оттаму велат, сериозноста на повредите е причина тоа да им подлегне на раните пред да биде внесено во операциона сала. Значи, денеска пред 15 часот е донесен маж на 43 години во нашата болница на хируршко одделение. Во една тешка општа состојба, повреда на неколку места со огнестрелно орудие, со видливо крварење. Одма е пациентот внесен во оперативна сала, за жал, на самиот внес, веќе пред да се почне било каква интервенција, починал. Тоа може сега да ви го кажам. Која е причината за убиството сѐ уште е непозната. Она што сигурно се знае дека двајцата меѓусебно се познавале. Полицијата е на терен и таа треба да го даде одговорот која е причината за убиството.